Невладината организација Здрав живот не се откажува од идејата во Штип да се отвори првиот центар за рехабилитација од алкохолизам во државата. Иако првично локалната самоуправа на користење им го даде старото училиште во село Лесковица, изградбата е стопирана. Како причина, Сдруженијето ја посочува неинформираноста на местното население. Мерата уште од самиот старт не беше Штип и Штипско, така да остануваме и понатаму. Меѓутоа, нели сега престојат некак избори локални, па така со новата локална власт, па што ќе биде избрана, ќе пробаме да дојдеме до нешто опипливо, нешто вистинско. За имплементирање новој проект потребен објект од околу 100 квадрати, како и обработливо земиште. Центарот е замислен да функционира по теркот социјално предприемништво, односно преку работа и секојдневни активности, зависниците да ја искоренат желбата кон алкохолот. Набавени се и машини за изработка на мебел, но поради немање на соодветен простор, истите не можат да бидат ставени во функција. Тие се исправни, но има и нови, има и работени, така да се е исправно тоа. Може веднаш да стартуваат, само да се монтираат нели во објектот таму кај што ќе го направиме, или може да се најди постојечки некој објект, па само да се инсталираат машините и да се почне со работа, редовно производство на артикли, што ќе ги замислиме за на тамошно продавање. Замислата овој центар да функционира по примерот на познатата клиника Бети Форд и на почеток ќе бидат сместени околу 20 на лица, а во иднина вратите ќе бидат отворени за зависници од алкохол од Турција и Норвешка.